Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро сте во ново видео. Денеска правиме коментирање и реакција на DJ Боно фит Марче МГ или MG, како му се вика сега, како му се чита. Реално, дете, второ што го прочитав, Марче не го знам, ама DJ Боно го знам. Другар на Блек, така да, ете, денеска ќе искоментирам. И немојте нешто јас што ќе искоментирам во типот на, па не ми се свиѓа толку песна, и немојте, о, направи поубав можеш. Тоа е мое мислење, дали јас ќе направам поубаво или не, хејтери, пушете сите. Така да, може да започниме со реакцијата. Океј. Ги гледаме DJ Боно и Марче. Овде. Океј. Добар кадар на стабилизаторов. Мислам, добра стабилизација. Океј. Седам, размислувам за седа. Стоп. Океј. Добро влезе, реално, на добро влезе во бит, ама едно што заприметив е во типот на седам. Сваќаш она два Бона и Таско ги гледам во него овде, во типот на седам. Оние покретини што ги прават два Бона и Таско кога ќе снимат спот, и истото го прават. Седам, размислувам за седа, седам, сваќаш. Седам, размислувам за сега, за сите што се до мене, секаде, секад, нив ги ценам. На нив. Стоп. Океј, едниот го гледам, се смејта од лево. Се вика, шо правам јас овде? Другиов до Марче го гледам во типот на, брат, и јас не знам шо правам. Океј, океј. Спотчево ми се свија за сега. Не е лошо. Океј, она има добри кадри. Ама ако снимаш спот, треба да имаш баш стабилизација, така, без стабилизација е реално, ако ти шанта две, вака раката, ако ти мрда дур снимаш, тоа е многу лошо. Никад нема цена, се качив на сцена и почнав да пеам и одма да се дерам. За сите што ги сакам, за нив немам трема, знаја се ќе земам, yeah. Bitch, I'm VIP, да ме даде титула MVP, џабе ти се, бе, пак ме гледаш на ТВ, да сум ја се, yeah, извини, вака, не, не. Океј, ама колку е обседнат со тоа, значи, тоа ме тригерви мене. Тоа ме тригерви. Колку е обседнат со тоа, седам, размислувам за тоа, тоа некако ме мават в гла нешто, не знам зашо. Мислам, океј, океј, све си е супер. Ама тоа колку ме мават в гла, не знам зашо. Не знам реално зашо. Секој ден gang, gang, every day bang, bang. Само седи мирно, yeah, yeah, yeah. Не можеме секад се да правиме. Не мора сите за се да се жалиме. Ова е добар кадар, ова е многу добар кадар. Не мора сите да се жалиме. И она, ој кадаров па него. Тоа е, значи, бомба. Ќе тепам играва и да се кладиме. Не можеме секад летат парталите. Секој ден ради Боно горат локалите. Пазите да не се запалите, пошто после ние ќе го јадеме. Секој Заради Боно, како бе, се палат парите и почви друго во одма. Сега што она не е во типот на заради Боно земат, она, се горат парите и да подзастане малце, туку го почви одма другото. Заради Никик се горат парите, а Ставре му ги украде. Нешто ново гори секој ден, пак јас ти викам сори, али успеав, така да don't worry, ова као и секад пак е и дена стори. Тоа е тоа, јас останав ист. Тоа е тоа, јас останав чист. Запиши го ти ова на лист, немој никад ти да бидеш буквалист. MVP, ние сме сега MVP, а чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Као MVP. MVP, ние сме сега MVP, а чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Значи, единствено многу што ми се свиѓат во песнава е ова рефренчева. MVP, трчаме по... Сега не знам како му е точно, ама океј, значи, скроз океј. Значи, рефренов кој да го пишал, многу добро го напишал за рефренчево. Та го слушавме Боно малце нешто додаде, братот влезе, ваму, таму и влезе негде. Океј, ајде сега да видиме. MVP. Почиња мое темпо, ставам ја жетон, дојден сум од ченто, цврст ко бетон, се И многу што приметив е што трае многу долго кадриве. Не е во типот на, како рече, ставам ја жетон, па да се сменит кадарот. Не, не е таква работа, сеќаш, туку е ставам ја жетон, по 15 секунди траат кадриве. Јас мислам дека бар еден кадар треба да трае 5 секунди, па мој истиот кадар да се стави во друга сцена. Тоа е скроз окей, ама добро, сепак е окей, кадаров, камерче си бучит, што си бучит. Де со мене се то, правам се за секој. Јас за вас секад ќе вредам и ќе бидам некој. Немој да се секирате, си дое мое време. Од сега ќе гледам јас се само за мене. Секирата е остра, фаќа невреме. Сега ќе дадам јас се од себе. Овде е некако зборви, она, ја пеет песна ко напушен. Сега нема да се навредиш доколку ја гледаш реакцијава, ама сериозно, сериозно така е. Песничево си е окей, скроз. Не е ни многу добра, не е ни многу лоша. Ама секирата е остра, дојде мое време. Мислам, јас доколку би направил нешто вакво, бар да се разбира, так ништо друго. Бар да се разбира. Не штекам ништо, одам се или ништо, може ќе римувам јас сега со пиштол. Е, ова е многу окей. Е, ова ми се свиѓа. Сега ќе римувам со пиштол. Е многу убаво ова напишано, така да, секоја чест. Ќе се потрудам да бидеш ти гол. Не шиткам, не зимам ништо, но солен сум ко сол. Немам поеќе идол, веќе не играм ни лога, нога веќе не осеќам бол. И ден и ноќ работам ја ко вол. Како MVP, станав VIP, како FBI, влегов и сум high, затоа остани low. Сега сум ти идол, како FIFA, ти дадов се а гол. Си каза ми целан кон мирен сон. Јас за тебе ќе останам само MVP, ние сме сега MVP. Ја чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Као MVP. MVP, ние сме сега MVP. Ја чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Као MVP. MVP, ние сме сега MVP. Ја чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Као MVP. MVP, ние сме сега MVP. Ја чекај малце, кој си ти? Трчаме по пари ко MVP. Као MVP. Океј, толку е. Оставив крајов, значи, да се заврши скроз. Да, луѓе, пред се, јас ги поддржувам дечкиве, тие да направиле и само 15 секунди песна, јас ги поддржав. Така, како и ова го поддржувам, затоа што и за ова си имат намачено се гледат, звучи окей. Звучи многу окей. Има доста грешки, нормално, не се професионални пеачи. За спотов, за јутуберчина е скроз окей, она, знаеш, вози песничево, а рефренов, како рефрен е многу уба работа. Реално е нешто најубо напишано во песнава. MVP, сите сме сега као MVP, ние сме сега као. Сега, одма ми влезе в глава и тоа е многу уба работа и затоа би ја слушал песнава. Да, луѓе, тоа е тоа за видео. Поддршка за дечкиве, имате долу во дескрипција да им ја слушните песнава. Сабскрајбнете да станете Никикс Фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме на тоа видео. И р па па и р.